продолжуваме да ги откриваме злоупотребите во земјоделството. До последен денар граѓаните ќе дознаат каде завршуваат парите на вистинските земјоделци. Документите покажуваат дека блиските соработници на Никола Гуревски, фамилијата Неделковски, располага со 186 хектари пасиште. Еве го договорот за закуп на 186 хектари пасиште во селата Долно Чичево и Подлез, склучен во 2009 година, кога на власт е Никола Гуревски и ВМРО-ДПМ. Одиме понатаму. Еве ја тековната состојба на корисникот на концесијата Natural Food ДОО Градско, издадена на 29.12.2015 година. Собственици се Виолета Неделковска и Друштвото за продукција Wonder International МДОЛ Скопје. Еве ја и тековната состојба на Wonder International МДОЛ Скопје, издадена исто така на 29.12.2015 година. Собственик Виолета Неделковска, управител Миленко Неделковски, миленикот на Никола Гуревски. Сите со иста адреса и место на живење. Со овој договор, фирмата Natural Food ДОО Градско, со само 60 кози, користи пасиште кој одговора на 744 грла добиток. Јавно ја повикуваме Агенцијата за храна и ветеринарство на Република Македонија да одговори колку кози на денешен ден има корисникот и дали ја достигнал бројката која е предвидена со овој договор. Додека другите сточари молат за парче земја за напасување на добитокот, овој миленик на Груевски добива површина од околу 250 фудбалски игралишта или цел пашалок. Ова е уште една потврда дека Миленко Неделковски, курир и сител, лажат и ја манипулираат јавноста за да го сокријат криминалот во изминатите 10 години на штета на земјоделците. Во изминатите 10 години, ВМРО-ДПМН создаде новопечени богаташи на државно земјоделско земјиште и пасиште. За сите нив, побаравме и бараме платежната агенција да достави податоци, колку субвенции користат, дали кај нив оди инспекција во контрола, дали навистина произведуваат или само се користат површините за добивање на милионски суми на субвенции. Не поминуваат повеќе манипулациите на Никола Гуревски на штета на земјоделците и парите од буџетот. Вистината мора да се дознае и ќе се дознае. Ова е година на промените. Секој што го прекршил законот ќе одговара. Благодарам, повелете прашање.